Во железничка несреќа, попладне во околу 14 часот и 30 минути во близина на рампата пред влезот во железничката станица во Прилеп, на лице место животот го загуби лице инвалид, чиј идентитет се уште не е утврден. Според очевидците, пешакот бил усмртен од ударот на возот кој доаѓал од Битола и кој во тој момент влегувал во станицата во Прилеп. Кој чекав не онде возот, а реков не сега пристине. Ко стигна возот, вика дека човек вика се изгазил. Ме ја спиев ка свика и толку. Стоев мене на перон и возот свиреше далеку, човекот на среде рампа и го удри и го фрли настрана. Да, рампата беше спуштена. Човекот помина преку рампа, возо многу свиреше и тоа е. Истрагата треба да утврди дали пешакот кој се движел со помош на патерици намерно си го одзел животот или пак поради својот инвалидитет не успеал навреме да ја премине пругата. Увидна екипа веднаш изврши увид, пошто ќе треба да се знае кои биле причините кои довели до трагедијата.